Втората етапа од проектот Управување со конфликти, едукација за млади, различни но исти, се реализираше денеска во Градската библиотека во Битола. Во овој проект, кој има за цел преку работилници да ги едуцира најмладите како да се справуваат и соочуваат со проблемите на социјалните мрежи, учество земаат учениците од сите основни училишта од градот. На денешната работилница се дискутираше за насилството врз деца со посебни потреби. Релативно има многу малце студии и истражувања за инклузивниот процес, тоест за насилство врз деца со посебни потреби во инклузивниот процес. Започнавме ние, конкретно во нашето училиште, со истражување, етапи како да се преброди тој процес, доколку го има, каде да се побара помош и како да се превземат основни нивоа на превенција. Еден од начините да се реши проблемот со насилство и конфликтите меѓу младите е книгата. Преку овие работилници активно се вклучува и библиотеката, со цел младите да се едуцираат уште од најмали нозе. Комуникацијата е нешто што се учи, нешто што се надградува, нешто што од најмали нозе треба да стане една вообичаена практика, на еден добар начин да се комуницира, и тоа гледаме дека дава резултати, посебно е задоволството и од родителите и од страна на учениците, бидејќи гледаат дека сите овие активности кои што се превземаат навистина даваат резултати во подобрување на таа секојдневна комуникација. Во првиот дел од овој проект беше реализирана работилницата под мотото „Лајк за ненасилство“, а организаторите велат дека во наредниот период ќе следат уште неколку работилници, преку кои би дошло до крајно решавање на проблемот.